Паркинзите во Штип, освен со мобилен телефон, од денеска повторно ќе се наплаќаат со грепки. Директорот на јавното претпријатие Стипион Сашко Протогеров вели дека враќањето на грепките за наплата на паркинг местата во централното градско подрачје е по забелешка на народниот правобранител. Грепките за почеток ги има во три трафики и самите контролори кои вршат контрола на наплатата на паркингот со СМС ќе имат во себе и грепки, така да ќе можат и од нив да ги земат грепките. Пред речиси еден месец укината и наплатата на паркинг местата позади Штипската гимназија, потоа кај текстилното училиште и на улицата Суцеска кај Туш. Тие улици со нивната ширина и со одвивањето на двонасочен сообраќај, да се доведат паркинзи, теоретски нема проток на таа улица за да се донесат и паркинг. Од тие услови одлучивме тие паркинг места да бидат избришени за употреба на паркиралишта. Протогеров забележува дека за 2018 година очекува 6,5 милиони денари од наплата на паркинг места во Штип. Средства кои се доволни за обезбедување на платите на вработените за паркинзите и обележување на паркинзите и на хоризонтална и вертикална сигнализација.